Чадот од градската депонија во Кочани причина за мирен предупредувачки протест на жителите од Кочанско Бели, кои подолг временски период се соочуваат со овој проблем. Од надлежните бараат итно да преземат мерки и да го спречат горењето на отпадот. Можам да речем дека сме желни за чист воздух, да не збореме за болните луѓи што ги имаме више во селото и пошироко. Исто така можам да напоменам дека земјоделците од село Бели значи не можат да произведат здрава храна за тоа што ние немаме здрава животна средина. Више за години тровеме се тука од оваа депонија и никој ништо не презема. Половина од учениците во подрачното училиште не одат на настава, а повозрасните жители постојано се во болница, додаваат жителите кои тврдат дека причина за сето ова е горењето на депонијата и чадот кој ги гуши. Тие не одстапуваат, бараат итна дислокација на депонијата, но и средба со Министерот за животна средина, а најавуваат и целосна блокада на регионалниот пат кон Пониква. За време на викенду ќе блокираме и двете ленти. Значи, промовираме Пониква, заштитена зона, а ние сите гости што ни поминат, низ најгадното во цела Македонија. Од Кочански водовод информираат дека пред неколку денови во гаснење на запалената депонија интервенирала и противпожарната единица, а третманот со раствор од морски алги повеќе не дава резултати, бидејќи депонијата постојано намерно се пали. Инаку, Бели има околу 400 жители и, како што велат, поголем број од нив имаат сериозни проблеми со белите дробови.